Надлежните во Берово превземаат превентивни мерки за заштита од пожари на шумите и отворени простори. Советодавната група на граѓани одржа состанок на кој на дневен ред беше превенцијата од пожари, односно подготвеноста на институциите при евентуален случај на пожар. Да си ја видиме подготвеноста и спремноста во случај на појавување на пожари сега на овие високи летни температури, дали сите институции се спремни и можеме многу брзо да интервенираме, зашто брзата реакција, брзата интервенција при гаснењето на пожар за некаде 50 до 60% го зголемува успехот на гаснењето на пожарот, тоест го намалува ширењето на пожарот на отворено. Мислам дека денес ќе се донесат заклучоци, кои заклучоци ќе бидат почитувани и сите институции ќе ги спроведуваат заедно со полициска станица од општа надлежност, заедно со шумската полиција, заедно со Центарот за управување за кризи, нашата територијална противпожарна единица. И тука е здравствениот дом од Берово, во случај на потреба на излегување на терен, тие секогаш не пратат. Тука се претставници од сопствениците на приватни шуми, кои, еве, тие се најчести посетители, најповеќе се движат во шумските предели на општината и се разбира, тука се инспекторите кои секогаш треба да излезат благовремено, на време да извршат проценка во случај на опожарени површини. И тука се присутни сите институции кои се релевантни чинители за заштита и превенција на шумите и отворените површини за пожари, со моја констатација, лична констатација, дека на повеќе од таквите состаноци, па и на овој кој е доста битен, не присуствува претседателот на Советот на општина Берово, кој е и тој член на Советодавната група на граѓани. Советодавната група на граѓани е тело кое е формирано од претставници на општинските институции, претставници од секторот за внатрешни работи, оддел за превенција, претставници од локалната самоуправа и група на граѓани, кои во рамки на проектот соработка помеѓу полицијата и локалното население, имплементиран од страна на ОПСЕ, има за цел да дејствува превентивно и да ги решава проблемите на локално ниво.